Ние овдека треба да констатираме конечно политичка одговорност во политичка пирамида во која што вие и господинот Васев сте политички именувани. Меѓутоа, над вас има министер кој што заедно со директорот на ФЗМ, на Малмет, се дел од едно семејство кое што се вика влада. И таа прави одлука за здравствени политики во нашата држава. Зависно од тоа како ќе реши да ги спроведува здравствените политики, за истите треба да има цели, методологија, технологија, кадровски решенија, во кои што припаѓате, впрочем, и вие, и контролни механизми за спроведување на здравствената политика. Доколку министерот има цврсто утврдени цели на здравствената политика, ќе ги има и другиве елементи и тогаш ќе зборуваме за вистински здравствена политика со која што може да се согласуваме или не. Меѓутоа, не може да имаме политички здравствен башибозук како ова што го гледаме. Вие сте исто така политички именувани лица и правник, и заради тоа би ве запрашала дали сте запознаен со членот 105 од Законот за здравствена заштита, во кој што се диктираат вашите ингеренции во став 1 и подолу во став 7 и 8.